Градската библиотека „Тане Георгиевски“ во текот на изминатата година го збогатила книжевниот фонд за повеќе од 3000 библиотечни единици, информираше директорката Марија Спасовска на последната седница на Советот на општина Куманово. Финансискиот извештај кој беше презентиран пред советниците и јавноста покажува дека библиотеката, која располага со сопствена и со буџетска сметка, работи со позитивно салдо. Библиотеката во 2024 година има обезбедено преку четири јавни набавки, обезбедено 3206 библиотечни единици, согласно Законот за јавни набавки. Потоа во годишниот извештај се содржани сите, нели, статистички показатели за оние важни, како што кажав, важни и приоритетни наши задачи, мислам, библиотечни, посетеност на библиотеката, број на членови, електронско пребарување во библиотеката и проектите остварени и одобрени од општина Куманово. Остварени приходи на сопствена сметка за 2024 година се 1 903 466 денари, а расходи направени од сопствената сметка изнесуваат 1 458 360 илјади денари, што е всушност, нели, еден позитивен извештај, да кажеме, имаме преостанати 455 106 денари префрлени за стартот на оваа година, 25-та година. Исто така, буџетската сметка, како што од одобрените, нели, средства или дотација од Министерството за финансии, во износ од 14 990 510 денари, реализирани се 14 683 532 денари, што значи дека, нели, износ од 306 978 денари се префрлени како позитивно салдо во оваа 25-та година.